81 совет, 1347 советници. Тоа е крајната цел на нашата програма, да помогнеме во зајакнувањето на обштинските совети и да направиме чекор напред кон создавањето поодговорни и поделотворни обштински власти. Започнавме со 6 обштини во 2017-та, со учество на над 100 советници и продолжуваме со уште 9 обштини во 2019-та. Кои се супер моките на советниците? Дефинирање на локалните политики и приоритети низ отворена дебата, улогата на коректори на работата на градоначалникот и администрацијата при буџетирањето и финансиското работење. Советниците се гласот на потребите и интересите на граѓаните. Програмата ќе им ги даде на советниците потребните знаења и алатки, но и свеж поттик за активно и ефикасно да ја спроведат својата улога во општините. Која е нашата крајна цел? Силни совети што активно вршат надзор и ги представуваат интересите на граѓаните. Токму затоа и ја осмисливме и веќе ја реализираме програмата, која опфаќа три компоненти: обуки и воведување иновативни методологии, финансиска поддршка за проекти избрани преку јавни консултации со граѓаните, вмрежување и соработка на национално, регионално и европско ниво. Да се запознаеме со програмата, активностите и конкретните позитивни резултати во првите 6 општини. Придобивките на општина Свети Николај се повеќе кратни. Што се однесува до обуките на советниците, се овозможи да и се зголемат капацитетите, вештините и знаењата, секако искуствата во донесувањето на одлуките од самите советници на Советот на Општина Свети Николе, а во исто време и се подобри комуникацијата советник, администрација на локална самоуправа, градоначалник. Нека дретим, ме UNDP, некешимни проект, и цели порчелем кеште че тангрит нивелин е ведијас, нивелин е њогориве, нивелин е транспаренцас, те вет кшилтарат, прафо че зиме кшилаве комунале. Низ обуките, советниците стекнуваат професионално знаење, кој им помага ефикасно да ги спроведуваат своите надлежности. До сега, 80 советници ги комплетира обуките во 11 области од функционирањето на локалната самоуправа. Да тоа ти ште јас законишти добишам. Видејќи сите ишин експерт на ламинатура, ќе чела лесој манира е баче за ритене, се не гориве. Беа фатени теми кои што се од значење за секојдневната работа на советите, од усвојување на буџетот до финансиски извештаи, па преку родова рамноправност, меѓу општинска соработка и така натаму. Како ефект и директно влијание од обуките се засилените капацитети на советниците и изгласаните акцијски планови во дел од општините. Така киша штувар си резултат и дита катере трајнимеве у конкретизува, у материализуване ата че у мирприт на кашил прагадите ја планит акционал на теман Баразија Джиноре. Овој проект овозможи таа транспарентност и отчетност ние да ја подобриме, на начин што за прв пат или како прв дел од проектот беше промената на статутот на општината, каде што се внесе одредба на форумот на заедници. Изработивме е-платформа, достапна за сите 1347 советници. Таа овозможува виртуелно учество на обуките, вмрежување, како и преземање материјали, документи и публикации. Овој дел што се однесува на електронската платформа е всушност по мене најиновативниот, но и најинклузивниот, бидејќи им дава можност на сите советници, независно дали одделена обука во училница, да имаат пристап до сите материјали, до сите курсови, до форуми во кои ќе можат да си ги разменат своите знаења или да поставуваат прашања со други советници, но и со обучувачите, и да ги снимнат материјалите кај себе, за да секогаш може тоа знаење повторно да го искористат. Креирана и е-контролна табла со директен пристап до финансиските податоци, со што се зголемува транспарентноста во финансиското работење на општините. Исто така една значајна алатка која што се овозможи со овој проект беше и електронската табла која што веќе имаме на нашата веб страна, каде што постојат финансиски индикатори кои што на многу полесен начин ги даваат приходите и расходите на општината
задолжувањата како на општината, така и на јавните предпријатија кои што се дел од оваа општина, така граѓаните имаат можност на поедноставен начин ги забележат и да ги увидат начинот на трошењата и планирањата на средствата на граѓаните. Читетари на манир активе, мунта парцел, екзекутиви на комунас, на дрејтим та реализимит, апо харжимит, та мјетеве та читетарит, апо буџетит та мјетеве финансиаре. Преку вмрежување и организирани студиски посети, советниците ја развиваат соработката и разменуваат искуства и позитивни практики со колеги од различни општини во регионот и Европската Унија. Студиската посета која беше организирана од страна на UNDP за советници од Македонија во Хрватска и во Словенија ни помогна прво и ние како советници од тука да поминеме заеднички повеќе време и меѓу себе да можеме повеќе да разговараме на теми кои ни се блиски, со кои може да размениме знаење и искуства. Обезбедена е финансиска поддршка за реализација на приоритетни проекти за подобрување на социјалните услуги на најранливите категории граѓани и кои подеднакво ги задоволуваат потребите на мажите и жените и различните етнички групи. Финансиската поддршка подразбира реализација на приоритетни проекти кои се избрани единствено со активно вклучување на граѓаните во јавните форуми, на кои во отворени дебати, заедно со советниците, ја определуваат приоритетноста. Кјуќе читетарве тъ комуна са чаирит на кът форм и ще хрепар. И што ја сакам ние ще имир притур еден гана читетарве. Шаку че еда та вете е куптојн роли на тјоре та цили не кан, до тоа партиципиме тјоре на прогадиќе на проектеве за реализимен е активитетеве тъ комуна са. На интерес та тјоре. Програмата се движи во одлична насока, бидејќи за прв пат ги вклучува граѓаните во еден ваков вид на значаен процес. За граѓаните е особено важно да знаат дека општината и советниците ги консултирале при донесувањето на вакви важни одлуки и реализација на проекти за општо добро. Средствата што доаѓаат во општините се представени повторно транспарентно пред представници од повеќе сектори во општината и истите имавме можност сами да одлучиме и да бираме на што ќе работиме за доброто повторно на граѓаните на нашата општина. Станете дел од програмата која ви нуди знаење и поддршка за да ги направите вашите општини уште посилни. Програмата за јакнување на општинските совети на Швајцарската агенција за развој и соработка е спроведена и поддржана од нејзините партнери –